задоволува опременоста и подготвеноста на институциите во делот на справување со пожари на шумите на подрачјето на општина Кочани. На оваа тема утре ќе расправа Советот на општина Кочани на својата 55-та редовна седница. Во информацијата што ја подготви државниот инспектор за шумарство и ловство при подрачната единица на Министерството за земјоделство во Кочани, се истакнати обврските на надлежните институции, меѓу кои и анализите од спроведениот инспекторски надзор. Кај правниот субјект јавно претпријатие Македонски шуми подружница Осогово во Кочани е констатирано дека е донесен годишниот оперативен план за заштита на шумите од пожари. Подружницата Осогово е материјално и технички опремена со потребен алат за гаснење на пожари. Од досегашниот спроведен инспекциски надзор кај подружницата на Осогово, државниот инспектор за шумарство и ловство Сашко Стојанов констатирал дека истиот располага со потребната бројчена техника, опременост со алат за гаснење пожари во шума, согласно Правилникот за заштита од шумски пожари.